Повеќе од 10 хектари нискостеблиста шума изгореа во пожар кој избувна над патот Битола-Ресен во близина на ридот кај Снегово. Екипите на територијалната противпожарна единица цела ноќ интервенираа на терен, бидејќи поради ветрот пожарот ноќеска започнал да се движи кон селата Братин до Ликабалавци. Сепак во текот на денешниот ден огнената стихија е ставена под контрола. Со огнот е зафатена поголема површина и деградирана шума, но гаснењето го отежнаа временските услови и тоа што пожарот избувна на тешко пристапен терен. Во гаснењето на пожарот се вклучи и местното население од околните села. Беше 3-4 часа беше на вечерта, се запали потро-потро. И се запали многу. Гореше. Кој запали то нешто, кој направи овака зија. И се собра луѓето, децата од тука гасна, ама не може да се изгасне. Друго не е убо, треба да се, мислам, како да ви кажам, ова е сиромаштија, значи пропаз, да се уништа дрвата. Екипите на територијалната противпожарна единица и денеска остануваат на терен со цел да се спречи ширењето на огнените јазици во случај пожарот повторно да се активира.